Десетина ромски семејства и понатаму се под најлони и шатори, откако за време на новогодишната ноќ им изгореа бараките во старото нервно одделение, каде две години беа сместени. Ние сме луѓе кои сакаме, како секој граѓанин, како секој достоинствен човек, бараме и ние да живееме. Ние бараме, како сите, да имаме кров на главата, да не обезбеде со кров на глава кој ќе спиеме мирно и достоинствено, а не овој живот да спиеме надвор со страв, со стрепение, нашите деца се разболени, воа е веќе неиздржливо. Нова и на останатите 9 семејства општината им нуди неколку можности. Првото решение предложивме на моја иницијатива и на иницијатива на министерот Неджат Мустафа да им се подели еднократна помош од 30.000 евра на секој семејство. Одлуката на владата помени, тоа ќе биде направено и поделено. Вториот предлог беше да се вратат кај своите семејства, каде живеат, општината дава по 3000 денара месечно како една социјална помош, да ги покријат режиските трошоци. Тоа можеме да го направиме преку одлука на Совет, но тие тоа не го прифатија. Трета варијанта беше 11 станови со кои располага државата кои се наоѓаат во нашиот град и со нив стопанисува јавното предпријатие за стамен простор да бидат доделени, но тоа е процедура која треба да оди преку влада, не преку општината. Она што овие семејства го бараа, изградба на социјална зграда наменета само за нив, веќе е одлука на државата и за нејзина реализација ќе помине многу време. Намерата на општината нив да ги згрижи во зградата на Черења исто така пропадна, зашто собствениците барале превисока кирија. Така, на ромските семејства им останува да бираат меѓу овие сместувања кај роднини или во државните установи. Секако, доколку државата им го одобри тоа. Во меѓувреме, општината е крајно револтирана од однесувањето на дел од ромските семејства згрижени во старото нервно одделение. За жал, тоа е пити пожар кој се случува во нервно одделение. А во меѓувреме во нервно одделение, барем 10% тама кои се луѓе кои живеат, се однесуваат на подруг начин тоа што го ние очекуваме. Ако веќе некој ви дал бесплатно да живеете во некој простор, ви создал услови, вие треба тоа да го чувате. Минатата година од пожар кој започна овде ќе изгореше половина населба, вклучително и салата Јордан Милков. Неколку децени и старите дрвја кои беа во двороци и сечени, околината е претрупана со ѓубре, а тамошните жители се жалат на напади, кражби и вознемирувања. Секако, помош на овие луѓе им е потребна, но секој треба да знае до каде му е границата и како кон она што му е дадено да се однесува.